Како изгледаше, да речеме, еден таков настап, ден, како да кажем, пример во време на бонтон, ако го земеме, еве, пример пред, еве, така, крај на 80-ти, како му доаѓа. Да. Еве, ова е веројатно некоја ситуација во време. Тоа е бонтон, да. Така, да, да. Какво е, знаеш, популярноста, таа некоја си мега популярност која што ја имаш како, како музичар, како пејач, на македонските Дюран Дюран, едно да, друго. Да, да. Како изгледа едно, едно секој дневија на младиот Дарио тогаш? Види, тоа беше многу интересно. Тоа е нешто што денеска не може да се замисли. Сега джабе да го кажам, нема да верува. Ако, ако, добро, добро. Значи, ние бевме прво голема атракција. Шатирани, коси дугачки, да, да. Жути шалвари, тиркизни чизми, платнени до овде, цвикери навечер, никој не носеше, ние носевме темни цвикери навечер ради имидж. Мислам, бевме буквално некој, не бевме пандан на Дюран Дюран намерно, така? Не бевме ние копија. Едноставно ние така се осекавме, така го, па, го осекавме. Па македонски така, Дюран Дюран. Да, оригинални бевме так. И паралелно го правевме тоа со овие у Европа. Така, така, така. Бевме стварно атракција и на сцена и вон сцена сегде. Смислено тоа беше се. Знаеш како се договаравте вечерки изгледаме вака да, и вака? Да, да, ништо случајно нема тука. Така? Се договараш, да, ако излагаме сите излагаме средени како што треба, наступаш онака атрактивно, кога ќе влезеш негде има сите да те видат. Се некој пут може се сопнеш пошто носиш темни цвикери на вечера се утепаш, али све се случува и тоа. Па еднаш два пати се случило, али се а ризик, нели? Инаку се е случувало... Урок у службе. Знаеш како? Кога доаѓавме на првиот или вториот, не знам, Макфест, добро. Ние не можевме пола саат да влеземе у хотел. Тоа е она, таа мала маја кога ја пеете 87. Прво беше старо купувам, така купувач е. На старо. Тоа е првиот Макфест, првиот, најпрвиот, 86. Да. Првиот Макфест, првата песна на првиот Макфест сме ние. А, број 1, почна број така Макфестот. Так. Веќе вториот, кога дојдовме, прво не можевме пола сега да влеземе у хотел. Значи тоа беше као што гледаш на, на филмови. Пази, дојде ни за вас. Да, да, да. Све чекат. Девојчиња, да, да, девојчиња. Не знам, 100, 200, не да, знам да. Колку да кажа. Какви, цел паркинг беше. Прво не можевме да се пробиеме. Кога ќе се пробиеш, ќе влеземе, ќе те направат лом, не можеш да се подпишеш, не можеш ова. Па се, не си одат. Стојат доле на паркинг и викаат. И чекаат. И ние се идеме на некој спрат у соба, не знам таму, изимаме слики, фотографии, аха, купишта и ги фрламе од осми спрат, ај, да кажеме, ај, ај, ај. И тоа доле мравјалник, само гледаш како се барем подпишани тргаза. Или слики? Подпишани, подпишани, добро, да. Добро. Мислам, стварно феномен.